Започуваме со уште едно издание на Естрада Плюс. Младата Оливера Василевска, која што долго време живее и работи во Шведска, при незиното гостување во им продукција открива дека македонската сцена има многу малку женски вокали. Потребно е да се поработи на тоа, а инаку Оливера заедно со момците од групата Тандеми на големо се подготвуваат за својата прва австралиска турнеја. За мене нешто зрачи од тебе, срце мое нешто гори, аман по тебе. Ти си за мене нешто зрачи од тебе, срце мое нешто гори, аман по тебе. Македонската песна е многу барана во Шведска, вели Оливера Василевска, која веќе долго време живее, работи и студира во оваа земја. Таа во родната Македонија остави белег со песната «Ти си за мене», со која зеде награда на еден наш фестивал, а како што вели и таму во Шведска е барана оваа нејзина песна. Македонската песна е многу барана, така. Вака многу свирам на босански забави, mm-hmm. Српски така, и многу е барана македонската музика секогаш. И ја барат о, Јован и Јован, ке македонско девојче и... така. Инаку таа во периодов заедно со момците од групата Тандеми на големо се подготвуваат за нивната австралиска турнеја која е прва. Оливера од оваа турнеја очекува пред се да запознае подобро публиката во Австралија, како и нејзините вокални способности кои таа во голема мера ги поседува. Во Македонија, да видам искрена сега, така. Се бројат пеачките на една рака. Да, буквално. И скоро сега сакат секој човек, мисли дека знае да пиет. Да. Али тоа не е така. Да. И не може така да биде секоја да застани да пиет. Так. Мора да го имаш тоа во себе, да го имаш гласот. Оливера и Тандеми за престојните новогодишни празници веќе на големо ги резервираат своите настапи широм Австралија. Во пресрет на тоа, тие направија и заеднички проект на одбрани песни, во кој Оливера е носечка вокална единица со своите гласовни способности. Ти, за мене, нешто зрачи од тебе.